Ципрас не обезбеди национален консензус, македонските лидери синоќа пак по маратонската координација излегоа со воздржан став. Состанокот бил информативен и конструктивен, но без прецизен одговор дали е прифатлив и имали усогласеност околу последниот предлог на медиаторот. Премиерот Заев, кој вчера брифирал и за последната средба со Ципрас во Давос, изјави дека преговорите продолжуваат. Тој е оптимист дека може да се најде национален консензус за решавање на спорот со Грција. Овој процес бара инклузивност, посветеност и политичка одговорност со цел градење национален консензус во Република Македонија. Со решувањето на билатералниот спор, кој трае 25 години, имаме цел да обезбедиме напредок и интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, како и заштита на националните интереси и достоинството на нашиот народ. За да ги остварим овие цели, неопходна е вклученост на владата, опозицијата, председателот на државата, како и навремено и објективно информирање на граѓаните на Македонија. Заев не ги коментираше грчките позиции, но рече дека решение е можно ако има волја и од грчка страна. Најави дека во наредниот период ќе се формираат работни групи за учебниците. ВМРО ДПМН не останува силен поддржувач на членството на Македонија во ЕУ и НАТО, рече по средбата лидерот на партијата Христијан Мицковски, кој не даде детали за состанокот, но истакна дека ваква средба требало да се одржи порано. Беше презентиран предлогот од страна на господинот Нимец. Предлог кој што помалку или повеќе е познат на јавноста во Република Македонија. Можам да кажам дека од овој момент па натаму целокупниот процес нели за водење на преговорите поврзани со овој спор кој што Република Македонија го има со соседна Република Грција го води владата. Тој спор треба да продолжи и понатаму да го движи. ВМРО ДПМН е поддржувач силен и останува единствена опцијата дека Република Македонија мора да биде дел од НАТО, Алијансата и Европската Унија и ВМРО ДПМН останува на браникот на заштита на државните и националните интереси на Република Македонија. Очекувам владата да не информира за сите активности. Овој процес продолжува да се одвива во рамки на Обединетите нации. За да нема притисоци, се договоривме да не коментираме за предлогот, изјави председателот Иванов по средбата. Ја во една прилика кажав дека сум реалист со искуство. Дали би рекле дека оваа средба придонесе за градење национален консензус? Самото тоа што е информативна средба, на кој сме информирани, во кој се соопштени и детали од разговорите што постоеле меѓу грчкиот и нашиот премиер, меѓу министерот, нашиот министер и грчкиот министер, тоа ни од корист за да можеме ние во иднина да ги градиме нашите ставови и позиции. Користи се сите средби во кои можеме да ги размениме информациите кои ги имаме и тоа пред се во функција на градење на позицијата на Република Македонија, која секој пат треба да биде во интерес на граѓаните на Република Македонија и секој да ги почитува државните интереси на Република Македонија. Го ценам диалогот за потрага по решение. Ова е почеток на крајот на еден процес за Македонија, истакна лидерот на ДУИ Али Ахмети, кој се чини беше најголем оптимист за средбата. Според него досега една од најплодните по прашањето за името. Диалогин. Јас високо го ценам овој диалог помеѓу страните во потрага по едно прифатливо решение за страните. Рече си во исто време, Ахмети за грчки катимерини оценува дека подобро време за договор од сега не постои, додавајќи дека владата ќе преговара за да се постигне договор. Во текстот насловен решение сега без референдум, Ахмети чии ставови ги пренесува катимерини, оди чекор натаму и објаснува дека најдобриот начин да се затвори спорот со Грција е моделот на договорот за добрососедство со Софија преку консензус меѓу двете влади, а потоа ратификација во двете собранија.